Добро вечер во емисијата Отворена за. Денес ќе реализираме, започнуваме да реализираме пред зградата на собранието на општината, а ќе ја посветиме на земјоделието. Зошто на земјоделието? Затоа што ни најстарите каведачани не паметат ваква катастрофална година кога се работи за земјоделието. Штети огромни најмногу во лозатството, во другите повеќе годишни култури, меѓутоа и на зеленчукот. Пламеница и пепелница. Две болести кои во сојуз прават катастрофа на полињата. Некои лозари или поголем број на лозари ги напуштаат своите лозови плантажи и веќе не ги обработуваат. Ги спрскаа лозјата неколку пати, нема никаква фајда од паскањето. Дали е до препаратите, дали е до влажната година? Што е причината за ваквата состојба? Имаме 20 соговорници во оваа емисија, меѓутоа го задржуваме правото да проговориме во текот на неделата што следува со други луѓе кои се стручни во оваа фела, во фелата на агрономијата, на земјоделската агрономија, за тоа што не снајде со лозацото. Еве сме во собранието на општината Кавадарци, разговараме со службата која градоначалникот Митко Јанчев ја формира со цел да ја следи состојбата со земјоделските култури. Добар ден. Добар ден. Зоки Младеновски е агроном по вокација и тој препорачуваше своевремено како да се прскаат и со што да се прскаат во главном нашите земјоделски култури, најмногу лозите. Зоки, има ли штети во лозарството? Да, дефинитивно. Оваа година вакви штети не се паметат. Имаше некоја слична ситуација во 2016 година, но тогаш се занемарува за разлика од оваа година. Општина Кавадарци за прв пат инсталира 18 агрометеоролошки станици, каде што има, покажува идеални услови за појава на пепелница. Општината... Тоа беше најавено беше. Да, да. Општината има отворено страница, да, на која што ги објавувавме и инсистиравме лично да вршат заштита. Ова беше за, како за прв пат, не можам да кажам дека беше успешно, но такви беа условите, поради големите врнежи на дош, кои што беа во месец мај и јун. Значи, фактор број 1 се условите за развивање на болеста, пепелница, односта пламеница. Што се случува со влагата кога останува на нивите подолго време? Дефинитивно, лишто не може ја на време да изврша заштита, поради обилните дождови. Добро. Исто така, имаше некои краткотрајни дождови, кои подосна беа интензирани со појава на сонце, каде што тоа е идеална појава за пепелници. Ние исто инсистираме луѓето да не во тие такви услови да не вршат плитко орање на самиот насад поради појава на испарување од самата земјата може да се јава тој болест. Да, дефинитивно. И да се подзасили таа болест. Да, дефинитивно. Тука исто така можам да кажам дека во овој период приметуваме дека има високи температури. Каде што самата винова лоза има опекотни како на листот, така и на самото зрно. И тука препорачуваме во овој ден да се изврши наводнување, односно полевни самите. Да кажете, тоа што отиде, да се спаси за година. Да, дефинитивно. Исто сакам да напомнам дека не само во Теквешкиот район, туку и во сите други райони имаме информации дека постои вакво исто оштетување на самата винова лоза. Ако имаме околу 60% оштетување или штети во лозарството од пепелница и пламеница, кажете ми, дали во ова работа кумуваше и сортиментот на препарати кои ги имавме за трактирање? Па, тука мислам дека фитосанитарната инспекција треба да изврши увид на самите... На ефикасността. На ефикасността. Тука не можам да се мешам во таа ситуација, пошто има надлежност фитосанитарната инспекција и очекуваме и од нив некоја... Некоја... А може ли неефикасни препарати или не соодветно научно проверени препарати да не вршат никакво влијание на културите? Па, дефинитивно. Со ова променлива температура и со тие врнежи, дефинитивно и самите препарати не можат да извршат чиста заштита. Кажете ми, дали некои лозари се откажа од понатамошно третирање? Да, со увид на лист место има и такви лозари каде што луѓето ги оставели нивните лозови насади, бидејќи знаат дека тоа што го направиле више не можат ништо да вратат назад и односно имаат оштетување дури од 100%. Оу. Теквишијата е широк предел или пространство. Кои региони или кои реони во Теквишијата имаат најмалку штета? Мислам дека тука би го ставил районот Белград, каде што
со самата локација тој има струјање на воздухот, поголемо струјање на воздухот и не дозволува толку проширување на самата пепелница. Значи ли тоа дека годинава можно е да имаме повисока цена на лозите? Па јас се надевам, искрено се надевам. Лозарите се мачат не само лозарството, туку и сите други земјоделски култури заслужуваат поголема цена. А може ли да се случи да се соочат винарите со недостиг на суровина? Да, дефинитивно. Тоа по самата визуелна појава или прошетка кон насадите може да луѓето да приметат дека сите поголем дел од лозови насади се оставени. Едноставно луѓето ги оставаат. Може да приметиме дека по лозовите насади само се наоѓаат по возрасни лозари, помладите дефинитивно се откажени од самото производство. И тука мислам дека понатаки како што сите големи фирми кај нас па и во светот одат на потекнуваат на механизација, односно унапредување на самото лозарство со нови машини кои би го замениле самиот човек. Исто знаеме дека луѓето и при самата берба постојат луѓе кои што не можат да најдат сезонски работници за да извршат својата берба. И искрено не е само моја мисли, мислам и сите други ќе се сложат самата берба е многу скапа. Точно. Што значи да че винарите и лозарите, посебно винарите, откупувачите ќе имат годинава проблем со откупот на грозјето? Или, ако можам така да кажем, по-гладко ќе помине откупот? Да, без проблеми. И мислам, се и се надам пак да повторам, очекувам по-висока цена. Тиквиш, ќе има ли по-голема слобода да одредува по-високи цени, односно да го прими цело грозје? Да, дефинитивно. Така, дефинитивно, да. Неофицијално, да. Лично, мислам дека се надева да има по-голем цена. Кажи ми како може да спасиме оваа година, ако сега доживеавме катастрофа? Ја би рекол дека е катастрофа, 60, може би 70% да биде бербата на грозјето отфрлена. Ке може ли година да се надеваме на добро? Да, во година, вака, секогаш кога се сака да се направи нешто добро, треба комуникација од сите сектори, со самите земјоделци, со самите заштитни кучи, со сите други поврзани луѓе кои што се со земјоделието. Со самата слога би се дошло до подобра квалитет, подобра цена и самата берба би била многу полесна. Некоја заштита може ли да направиме сега? Треба да правиме нешто посебно? Па мислам дека на тие површини сега што остана е втората и третата генерација на молец, на гроздов молец и тука препорачувам. А ти има друга молец? Да, препорачувам да се изврши без разлика на тоа што да набра. Да, дефинитивно. И наводнување на самите тоа го реков. Да, самите наши. Вие ќе следите како служба за земјоделие би рекол во собранието, која активно работи цело време, ќе бидете на терен без разлика на се. Да, и самите метеоролошки станици ни покажуваат, ни се една помош, не е дека ние само седичи од канцеларија може да кажеме каква е ситуација, мора да се испадне на терен, мора да се разговара со сите поврзани луѓе со самото земјоделие и да се најде со подобар начин да се заврши ова лоша сезон. Агроном Зоран Младеновски, ние соговорник ова утро. На крајот го прашуваме, дали само лозарството, лозата е оштетена од пепелница поменици или имаме штети на другите култури? Па јас мислам само на лозата. Најголема? Да, најголема само на лозата. Слушам дека овошките се добри. Да, овошките се добри. Тука би го спомнал еден мал проблем кај овоштарите, особено во Росоманскиот район, каде што има проблем со наводнување поради самиот ефект на системот Макарија. Таму и да се направи Макарија, ќе имаме штети, нели? Да, дефинитивно. Дефинитивно. И тука луѓето ќе имаат доста проблеми со големината на самото производство. Мислам, се надам дека владата ќе испадне во сусрет на тие луѓе да им помогне, да. Благодарам многу. Ништо. А ние сега одиме на лозија да видиме како тоа изгледа лозијето од пепелница и пламеница оплатена. Thank you.
Дани Јошев, да. Председател на едно одружение кое во рамките на овоштарите и лозарите на ниво на Македонија, скоро реорганизирано во одружение. Како точно се викавте? Вака се, јас сум Дани Јошев, председател на регионално одружение Тиквишки лозар овоштари од Кавадарци, а и воедно сега сме во Национална земјоделска мрежа. Таму сум застапник за сите лозари во Македонија. Добро, голема функција. Меѓутоа, одма првата година на функционирање на и практикување на оваа функција, имаме штети во лозарство. Се предпоставува 60%. Колку вие проценувате дека имаме штети од пепелници и пламеници годинава? Вака, оваа година штета е голема. Пошто лани, ако имаш околу 109 милиона килограма винско гројзе, оваа година ќе има најмалку околу 50%, 60% уништено, околу 50 до 60 милиона килограма. Значи тоа дека имаме повисока цена? А не, затоа, затоа, затоа ќе видиме, затоа што знаеш винарите, тоа се организирани. Они сега ќе видат на терен, си имат нивни агрономи, ќе се прошетат, ќе се видат кои имат договори исклучени со винари, со Гоце Делчев Тиквеш, невалидни договори, пошто ја ги викам невалидни, пошто се еднострани, не се двострани да ти ја напише цената уште кога ги даваа пред два месеца договорите, него само ти кажува дека треба да донесеш гројзе со квалитет 99%, да нема ботритис, да нема никакви оштетувања, а од друга страна нема цена. И затоа цената, како што е објавено од договорите, тие што ги прават неформални, цената ќе биде на вага. Добро. Помалку ќе зборуваме во оваа емисија за политика, во овој разговор со вас, сакам да зборуваме за оваа катастрофа што не стајде. 60% или 50%, 50 милиони килограми грозија е многу малку за тиквишијата. Ако лани сме берале 120, сме имале и 170 јади. 160 сме имале во добрите години. Не паметат ни постарите лозари ваква филоксера, би рекол, ваква опасна болест која буквално се обра. Се ноги ме точно на една површина каде што нема ништо на лозето. То... Што според вас, како долгогодишен лозар, е причината за ваквата? Вака сега. Оваа година не е било никогаш вака. Затоа што, како да кажеме, лоша година. Имало пламеница и порано, але тоа ќе зафати некој 5%, 10%, така, ништо. Така. Али оваа година постојано имаше невреме. Постојано, невреме од врнење на дошт. Добро. Секој ден врнеше, може да се каже и по два пати, и по три пати, преко ден. И така да лозите, кога почна да се оформуваат во цвет гроздови, гроздинки во цвет, тогаш постојано врнеше тој месец и се од дождот се ствара внатре роса, а после росата одма и после дождот излева сонце и фактички му ствара спарување или сушење на гроздите. Услови за пепелница. Да, пошто од дождот прво фаќа пламеница и тоа на листовите. На листовите фаќа горе како флека, после се ствара габа, од таа габа после се оде надоле и се соли. Зоки вика, не можевме да влеземе во лозијата, да ги спрскаме и ги третираме, така ли? Се слагате? Па тоа е точно, затоа што ако денеска треба да прскаш, а оно уште пред светот, кога гровчето ќе даде знак на виткување, кога ќе даде, значи тоа не е во ред. Да, пошто почнува виче да се, чим се навиткува, значи тоа е фрезена виче пламеницата. И затоа што не даваше, абе не прскаме, не да не прскаме по 5, 7, 8 пати, прскаме затоа што... Не е ефикасно. Зошто ли? Затоа што сега прскаме со прашкови. Може да се добри тие прашкови како прашкови. Тоа е друга политика. Може, да, може да се добри, али во добро време. Со двете услови. Е така. А ние сега се бале, че напрскаме тоа скапи. Тоа се скапи системици. Али системи като му треба од 24 до 48 часа, пошто тоа е преко... Дисување, така. Не, тоа е преко листот. Не е како апче да се напиеш, па да го во желудникот одма да го преработе или инекција во крвта да влезе, него тоа треба преко листот да прима,
преко порите, бавене, бавене процесот. А тоа е многу за оваа инфекција што ја ствара пламеницата, тоа е многу време, за тоа што ти денеска джаба, ако го напрскаш, до утре се бале, пак ќе заврне, 50% од напрскањето се промива. И на крајот, утре се бале, пак ќе заврне, и фактички како да не си го прскал. А за пламеницата... некој напрска и ништо не бидна. Еве, овој човек тука во наша близина прскаше, не би бе, не го спаси. Па овој човек, пошто ја имам 6 декара тука во местността Овчка река, ова е, се наоѓаме тука на патот, што е за Овчка река, за Белград, барам, ги гледам сите парцели, пошто одам со трактора тука полека, и ги гледам сите парцели кој кога оре, кој кога прска. Човекот се маче, може 4-5 пати го напрска. Ево го, изорено е, сработено е се. И после ќе видите нема гровче. Зошто ли? Затоа што тука е многу влијае и среќата, затоа што таа ден, ако го напрскал и ако два дена, бар, најмалку два дена, три да не заврне, тогаш виќе, окей, ќе биде и одма тој... лекот и после одма му правиме, пошто ние во нормални години прскаме на 14 дена. Mm-hmm. Тоа е стара процедура, стандард. Али оваа година одма почнаваме, пошто ако ти заврне после 3 дена, 4, одма на 7 дена, на 8 дена, на 9, пак дупли трошкови, али не е важно, важно се бориме за да спасиме нешто од нешто. Консултирате ли наука, да не речем агрономија оваа година? Тоа дури да се смее човек. Порано е, кај вас, например, па ќе продолжиме, кај вас имаше на емисија што ја водеше Ангел, со Диме Златев. Јас од сите агрономи го ценам за тоа што кога ќе го видам ја на лозјето намо кај мене, во росама на праските, с чизмите ги облекол, оде на терен и ја кажуе точната ситуација. Утре прскате, не прскате, или болест има оваква, онаква. А сега овие, ја не знам зошто постојат факултети, за произведуваат факултети што произведуваат кадар. Аха. Кадар за земеделски техничари. Како ќе бидат тие земеделски техничари кога нема пракса едно, а и како ќе бидат тие, какви се тие професори, декани и дури кај нас имаме земеделски факултет кога овакво невреме што не е било никогаш. Никош не било. Зошто да не излезат бар во неделата да се менјат еден денеска нека дојде во недела, другиот среда, да ни дадат едукација. Како да прскаме, што да прскаме, пошто не е само да прскаш. Оти, да, може на 6 дена ти прскаш, ама, например, ако го заштитиш со бакар или со друго средство, али не сака и оно предозирање. Точно. Ако го предозираш, па и како човекот исто. Ако го предозираш, сега ти си му ставил пред 5 дена косант, сумпор или други течности, после пак па на бакар ще свртиш и фактички... Имаш ли ефикасност кај препаратите? Кај препаратите, кажаме, ефикасност тие се повеќе за сушни райони. Добре. Али сега ние оваа година правиме комбинации, например. Правиме комбинации, што никош не сме ги правеле, ставаме бакар, на бакар ни средства, поспа 100 грама чист системик, ставаме... Експериментираме, али важно за прашковите се слаби, за тоа што не се они самолепливи. Ага. Да се залепе, после, например, 2-3 часа да не може, ако заврне, да не може до вечер да го тоа да го промие, ако не го исплаве, значи, ќе фати нешто по 2 дена, 3. Ако... Се повеќе се зборува меѓу земјоделците, па и меѓу научниците, мислам, агрономите, дека треба таква комисија, треба таква фитосанитарна инспекција која во областа на земјоделието ќе ги проверува овие препарати што ги везуваме во странство. Што мислите вие? Абе, тоа се... Јас не знам, але тоа треба да има инспекција и тоа сум го барал. Кои се најефикасни, кои не се многу ефикасни? А инспекција, але чиста инспекција, не корумпирана. Не, зборуваме за инспекција. Да не е корумпирана, да оде, да му врше, уште како увезуе. Добро. Пошто гледаме на телевизијата, увезуат све и свашта и минат, се минат на границата. Да му изврше во магазините, пошто има некои препарати, ги взимат
пакувани од Германија, например, или од друга држава. Але некои препарати идат тука во... Тука ги пакуват? Тука ги пакуват. Тоа сме имали пример, нели, порано, што ги фанаа некој дури еден така, изад произвежа, така. Наместо рубиганти става... Друго понјак, пика што треба. Понјак. Конјак. Да. За и сега он сега наместо ти става тука и имаше неле тука наместо да ти ставе манкозеп што кошта 750 динара и 8% металоксил но системик, он ти става цирам од 300 динара, а важно штета не прави, али ефикасност нема. И затоа треба контрола, не инспекција, кажаме инспекција, а да се брка работата. Клучна инспекција. Да. Што правите во ваква ситуација сега како дружение? Преземете ли мерки некои? А на сега ние каа здружение ништо не ни остануе, него сега се договориме и дома не е напишан текстот. Сега апел е до сите градоначалници. Така? А да се свикат, мислам, сите градоначалници, Кавадарци, Росоман, кои што имаат насади во своите насади, лозови насади. Добро. До Радовиш, до Гевгелија, Валандо, кои што ми се јавуваат од секаде, дека паменица има секаде. Цела Македонија. Да. Пошто секаде врнеше, негде помалку, негде повеќе, але кај нас е фактички во Тиквешкиот регион, мора не до и до Валандово, да. Се слушаме тоа е најмногу и најлошо. И најлошо. Сега ние предлагаме градоначалниците да се викнат во најкраток рок советниците, кај што нема формирано комисии, да се формираат комисии. Тие комисии да излезат на терен. Добро. На терен, да видат реалната, да извршат реална проценка. Добро. Реална проценка. После тоа, истите советници и градот да прогласе елементарна непогода од невреме, од врнење постојано на дошт. Добро. И од болеста, пламеница, што предизвикува инфекција за да се уништи родот и лозите. Добро. Пошто овој лози, че нема и од година, че нема род. И после тоа, од кога ќе се донесе еден заклучок од комисијата, кога ќе се излезе на терен, де се доставя до владата, а владата пак треба министерот, како што беме во Росман, прошлет пат за сушата, за каналот. Министерот треба да излезе на медиумите, да каже дека постоја елементарна непогода од врнење на дош и од болеста пламеница. И државата да фане за да на... процентна... Не, државата треба да го прифати тоа што ќе го... комисиите што ќе излезат на лице место, државата да го прифати како елементарна непогода и тоа да може после да го испате најкасно до година дена, затоа што... За исплата, спомнавте, имаме и неисплатени работи. Што е тоа што не е исплатено? Па токма тоа го зборувам за исплата на година дена. Зошто ли? Затоа што, ево, ова лозе, ова место, тука што сме сега, е на суша. Ова исто лозе, и јас натки сите овие. За 2021 имавме елементарна непогода од суша. Пошто тука нема каналска мрежа, така. А и кога имаше па каналска мрежа, водостопанство не можеше да обезбеде вода. Тоа е друг проблем. Ама не, утичеше народот. Затоа што се исушија и таму, и под каналската мрежа се исушија, мислам, гројот се исуши. Зборите за овој регион. Така, за овој регион. Сега, овој човек, овие сите лозари тука, за уломнене имаме материјална штета од суша. Таа е 2021. За 2021 комисијата си го изработи тоа до нова година. Го доставија до Министерството за елементарна непогода Скопје. Okay. Од Министерството за елементарна непогода Скопје доставено до влада. Пари уште нема. Лани, исто тука е ова Вранец. Исто беше елементарна непогода од Ботритис. Добре. Али пошто државата не смогна сила да го откупе тоа гројзе, Гелани луѓето си останаа без пари. Еве оваа година, трета година, еве нема ни едно гроче. Може ли сега те... да го кажам? Ајде, поведете. Трета година ова сега еве пламеница, пак рот нема и сега ние немаме земјоделците три рала пари за три години да инвестираме. Вие сте дале пари за препарати, да, и сите потребни операции, наводување кај што се три години наводно... да инвестираме. Буквално и сега што правиме? Ако има, пошто нашите дедовци, татковци, тоа е старо правило, купувале парцели, Овска река, Олјубаш, на 3-4 локации. Така да, ако го фати на една
локација суша или невреме град или што е да, да може да се преране од другата. А сега ние обратно работиме. Сега ние, ако тука оваа лојзе сега пламене ќе ти го фате, ако другото лојзе си го зачувал, тие пари ги инвестираш пак за одржавање, или треба да го прскаш, да го ораш, да го... Треба да живе. И тоа е. Дојди так сега да ги видиме какви се конкретно штетите во лозарството. Тука имаме пак некоје зрнце грозје. За какво сорта на грозје си работи и каква е штетата? Па ева сега, ова е вранец, што е сето изгорено, нема ни зрно. А ова е вранец, да. А ова е на комшија, тука му е преко три лојка. Може да е бако да ни објасните. Сега е, тоа е пламеницата. И сега човекот кога го прскал, го заштитил. Добро. Али ова не го заштитил и сега тоа се однадуе. На овој грозде е многу поголема штетата. Да, еве. Еве, до каде стигнало и се заштитил. Дали ова грозде ќе озрее? Дали ќе има друга болест? До прва еве ги сега тие полека се прошируваат. Тие се заразени. Пошто таа инфекција, еве тука камерата не може да фати. Еве сега. Тоа е инфекцијата. Ага. И така како тука се допира и она се заразува и остатокот. Еве го и тоа ќе се суши. И така си оде она гледаш меѓу еве го. Меѓу тоа, ова е за да површини каде што има нешто оставено. Ова е 10% што останало некаде, некаде 20%. Ама тоа е за од 10 декара треба само за да се свариш до казана или три ракија ако остане и тоа. Иначе со ова ја не знам. Кажи ми, го завршуваме овој разговор, со која порака на крајот би завршили? Вака сега. А уште нешто да кажеме што да не испуштиме. Што... Имаме ли поголема цена ако немаме овај грозива оваа година? А рекоте на почетокот нема да имаме поголема цена. Ни се надаме. Не се надеваме, ама и бараме. Добро. Бараме. Кој сега ова е рационална според вас? Вака сега. Оваа година трошокот на лојзе, дали си набрал или не си набрал? Си дал пари? 6-7 прскања се направени. Трошокот е направен. Добро. Пошто трошокот е направен, имаме трошок сега над 20 динара, 22 динара. Добро. И сега на тоа 22 динара трошок, сега цената, ако на вранецот биде испод 25, на Смедеревката е испод 23, тогаш... Нема математика. Математика нема. Тоа мислам, што некој успеал, имал среќа да го дочува. Да. Или пак дувало ветер и не... Не, тоа било заразено грозите. Тоа е, например, ете некој късмет, кажаме, или порано го пред да заврне го заштитил и му се погодило, ете тие два дена не врнело и така да некој со повеќе работа, некој... Значи, 20 неколку денари би била добра цена? А, кажаме, испод... Економска цена? Не, испод... Ние бараме, како здружение, 20 денара, нели, за вранецот, и 18 Смедеревката и секој шерна единица се плаќа нагоре. А тоа бараме нормална година. Але оваа година не е... Може ли јошто да се случи кавадарците да увезува грозје од друго место или суровина, да не речам, винарските видби да немаат суровина оваа година? Оваа година не би рекол за тоа што тука, како да кажеме, у Балканот, сите се фатени од пламеницата. Добро. Едино може наму... од Шпанија или од некаде, да увезат, али тоа грозје. У ствари не може да увезат грозје, него може да увезат вино. Али тоа вино, со нашето вино нема шанса. Го нема тој шмек на вино. И уште нешто. Сега дури сме веќе тука да, пошто секој ден лозарите ме прашуваат до кај стигнаме и што стигнаме со исплат. Ете кажаме, за субвенциите за суша 2021 не е исплатена, таа да се исплате веднаш. Оди ме натаки. Двата динара. Двата динара... Ветени од владата. Ветени од владата, дополнување на цената. А исплата на грозите до 30 април. Тие треба да се исплатат. И исто советниците со заклучок од кога ќе го барат до влада, се да приближат. Совенците, се ова не е крив газата, или јас не сум крив никој, јас сум го напрскал 6 пати. Ова е елементарна непогода. Што правиме со тие пари за препарати? И сега редовните совенци, 40 000 од хектар и 40 000 над хектар,
тие државата и советниците, сите општини мора да барат да се исплатат по старо оваа година, пошто трошкот е направен, се е направено, а не е по наша вина во што гројсно си попаѓа. И затоа тоа е лесно и едноставно. Секој што е обештетен тука, ќе се поднесе изјава во Министерството за земјоделие подрачна единица Кавадраци или во секоја општина, ќе се даде изјава како што е за совенците, изјава дека јас кривично материјално одговарам дека е таква состојбата и фактички, пошто не е по негова вина, тоа треба совенците да се исплатат оваа година, таа програмата да тргнат, да се исплатат совенците по-нормално, како што беше лани. Добро. Кажавте се во оваа емисија. Уште едно, ајде поведете. Уште едно да не го испуштиме, пошто до сега сме виче гледаме како е времето. Пошто сега врнеше, дош врнеше. По моето искуство. После дождот се стварат градобитни облаци. Добро. И апелирам јас лично, не сам јас, и сите барат лозарите, авионите, државата, авионите да ги стави во готовност. Пошто еве гледаме сега. Авионите се, тие се за разбивање на градоносните облаци. На градоносните облаци му прават посејување, така да ги градот го топат. Го претварат во дошт. Да, и ако не постојат, вече ја мислам дека не постојат, али градобитните ракети што беа си имаше во секоја општина, на секоја рече градобитни вакво пунктови и тие ќе му кажат од Скопје пука и така го топеа ваквото градот, ќе падне по ситна форма или со повеќе вода. И тоа државата да ги забрза овие чекори. Да ги забрза, пошто ние до бербата имаме уште ново. Сега друго воа што ни изгоре, ни изгоре. Тоа што остана да го спасиме. А тоа што остана до бербата мора да го спасиме, а државата е таа што треба да гарантира безбедност и од небо и на земја. Добро. Да се надеваме дека ќе бидат слушнати овие ваши апели. Уште еден месец имаме, полн август и 20 дена уште до 7 септември. Берба, ќе имаме ли суровина ова година? Суровина, види, македончето учено да се мачи. Добро. Не, сега овој веќе до пред две недели крена раци. Овој веќе готов. Он е готов, але овие што имам вака уштетено 20, 30, 50% останато. Нема ичен не начарано, але важно кој има 20, 30, 50% штета, се мачиме и че кажаме над 50% штета има. 50% ако Господ е со нас, се викаме да не заврне, не време град или таква работа. Ја мислам околу 50% ќе се бориме да го спасиме, али треба малце и да размислат и винарите за тоа што да го цената овој момент на лошот, да, во полузаштита. Цената да биде повисока. Повисока за тоа што овој човек 3 години без приход. И ќе го оставе. Јас ќе го оставам другиот, третиот, петиот. Како што веќе има? Што би работеле они после? А ние сме пак кога се направил договор, иако не е имаш обврска да го ако не е формален, имаш обврска да го днеш, ама и имамо обврска, се мачиме да спасиме од една страна ни да земе никој динар, а од друга страна и они да може да преработат за тоа што ќе ни требат и они уедно време, а и ниче му требаме на нив уедно време. Добар ден, доаѓите од вашето лози. Идем од лове со моментално. Ви гледам, не сте расположени. Нема што да бидем расположени. Ева ви кажувам отворено, од 40 текари, 1000 кила, ако не се набереме, ја мислам... Че ми е добро? Не е добро, не е ништо. Кажи ми, напрскавте ли до сега? А? Да, и прскавте до сега? Јас 6 пати напрска, нема ништо од тоа. Што е ова работа? Не, од многу вода до жреби, кога беа кога врнеше, не се вливаше внатре и не, джабе ние прскаваме. Преко, на момент... Джабе прскаваме, преко два дена, преко три прскаваме, ама не бива и не бива. Гробите ведат 24 часа треба за да се фати лекот. Ама не сте може да везете. Ама не може ти сабале, ако украдеш да напрскаш, поручок врне. Каква сорта на грози имате? Јас имам смедеревка и картусија, имам нешто и други сорти, ама тие се по-малци са тоа. Што правите сега? Ништо, јас мислеше да доведем и стварно комисија со телевизија, тоа го размислува, баш денес го размислува тоа.
Ако бараме вода, човече, от не дойде. Да, тука е он, тука е он, че дойде. Оно нека дойде, я прия преко него. Той рече дека ќе поднесе документи од името на лозарите за прогласување на елементарна непогода. Да дойде комисија на лице место. Ама стручна... не сум само ја. Цело поле е ощетено. Не сум само ја. Редко да има негде. На кое поле се рожиме? Каде се рожиме сега? Ова е Овчка река? Овчка река. Овчка река. Ја не сум далеко. Најубавото место за лози. Епо, Овчка река е најдобра и горе на Моклиште. Ти е најдобра. А овде ви фали наводнување? Не, нема наводнување туку. Биде. Знам дека нема, ми што ви фали наводнување. Треба да... Фали наводнување, имаше регулација, направија. Беше да се пушти вода, се сменија партиите. И на крај ништо не спадна. Тука на овој регион... документите стојат, уште стојат документите. Елаборатот. Да, стои. Нема кој да потера. Абе, немаме здрави човеци, верујте, немаме здрави човеци. Тоа го кажуваме за цела Македонија, нека ме слушне. Немаме ние здрави човеци. Какви земјоделци имаме? Не имаме прикупци да дојат само да ти го земе, после зашто, он ќе си спечали, а ние ќе останем ништо. Ебо, јас сега препарати, земам око за 2000 евра. Ја нема шанса да ги платам. Ама нема шанса да ги платам. Не можам ни... Абе не можам ни 1000 кила дали грозиќе не верам. И еве, превршуваме со оваа емисија Отворено за која посветуваме на лозарството. За жал со лоша оценка, со лоша содржина, со лоша премиса од самиот разговор што ги имаме со Јошев и Младеновски. Годинава пепелницата и пламеницата го обраа родот на грозјето. Добра е проценката дека 50% ќе го намалиме приходот, односно суровината за вино. Меѓутоа, мислам дека ќе биде поголема таа штета. И ова година ми се допадна последниот дел на Јошев кога рече треба ваквиот лош момент во лозарството винарите да го ценат и да дадат повисока цена. Само на таков начин, во заедничка симбиоза на лозарите и винарите, на задоволство на двете страни, ќе имаме напредок во лозарството. Посебно, нова мачна култура која бара нон-стоп одледување од бербата па до кроењето и другите операции. Се надевам дека ќе ја поминеме пламеницата и ова е другата болест пепелница и дека ќе имаме в година малце подобар род, макар што штетите од годинашниве болести ќе се почувствуваат и в година.